Штип е мирен и безбеден град, особено во последниот период во кој значително е зголемена ефикасноста во работењето на полицијата, па токму поради ова, кражбите, разбојништвата се значително намалени, изјави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Многу подобрување во делот на криминалитетот, посебно во делот на ефикасноста на работењето на полицијата. Сакам да издвојам дека во овој период има значително подобрени резултати во делот на недозволената трговија со дрога, подобрување сериозно во делот на јавниот ред и мир, кое што покажува дека навистина се стабилизира безбедносната состојба на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип. Посветено се работи и на спроведување на мерките за заштита од коронавирусот, но сепак на подрачјето на СВР Штип имало повеќе кривични дела. И свеста се зголемува веќе кај граѓаните во однос на прекршоците, па и на кривичните дела кои што се однесуваат на непочитувањето на мерките, меѓутоа не изостанува фактот дека и на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип има повеќе кривични дела или повеќе прекршоци, повеќе луѓе кои што не се однесувале согласно препораките. Во поглед на престојните локални избори во Штип, Спасовски, меѓу другото, изјави дека сега за сега нема никакви проблеми во нарушување на изборниот процес. Ние од аспект на Министерство за внатрешни работи сме целосно подготвени да помине во најдобар ред, во една демократска атмосфера за учесниците во изборната кампања и граѓаните да можат слободно да одлучуваат. До сега немаме никакви проблеми или нарушување на изборниот процес. Меѓу другото, министерот Спасовски при денешната посета на Штип најави нови вработувања и подобрување на условите за работа на полицијата.